Младиот современ македонски поет Андре Јанков од Кочани го создаде своето првенче. Станува збор за стихозбирката «Сонцето во зборот», која е негова прва книга. Збирката содржи 35 песни, кои, иако не се поделени во циклуси, може да се издвојат неколку мотивско-тематски јадра, низ кои се раскрилува поетиката на младиот поет, студент на Катедрата по македонски јазик и книжевност при Филолошкиот факултет во Штип. Првото мотивско јадро со која Јанков го привлекува вниманието е присуството на рефлексивната лирика, преку која младиот поет ги открива своите размисли за општочовечките и универзални вредности, за смислата на живењето, за нечовечноста. Рецензент на книгата е професор доктор Јован Каденкова, која предава на Филолошкиот факултет во Штип, а дојде при соработка со Мирче Кикеритков, кој работи во Дом на млади во Штип. Оваа книга ќе стане дел од Штипско лето, Дом на млади, и ќе биде во скоп на ова Штипско лето при незината промоција. Главно во оваа книга станува збор за љубовта, тие емоции на поетот кои што лирскиот субјект се обидува да ги искаже, и преку тие 35 песни се провлекува и се раскрилува емоцијата и љубовта која што треба да се искаже. Како што знаете, јас пишувам и поезија, проза, есеи и може би понатаму во иднина ќе издадам и прозно дело, секако оставам на времето да видиме што ќе се случи. Рецензентот професор доктор Денкова во својата рецензија вели дека размислите кај младиот поет, длабоко внурнат во енигмата наречена живот, не се произволни, туку се длабоко почувствувани. Идејата за човековата трка по прозаичните нешта во животот преовладува во оваа само навиду млада поезија, зашто Андре Јанков внушително се загледува во човековата природа и во само неколку стихови искажува голема мисла. Деновиве се очекува да излезе од печат, како и да биде промовирана книгата во Штип.